Нови 1000 млади лица од земјава и годинава ќе имаат можност преку пракса да го остварат своето прво вработување. Во тек е пријавувањето за учество во програмата за практикантство, која ја спроведува Агенцијата за вработување од 2009 година. Минатата година над 1400 лица ги користеле поволностите на овој проект во компании од различен сектор, а од нив 651 се вработиле. Оваа година преку ИПА програмата за спроведување на овој проект се одобрени над 308.000 евра. Младите лица до 29 години со завршено средно и високо образование ќе имаат можност да стекнат прво работно искуство на струката, значи согласно образованието кое што го имаат завршено, и на тој начин ќе стекнат прва работна навика и поблиску ќе дојдат, ќе се доближат до работодавачите. За време на тримесечната пракса, невработените ќе примаат месечен надомест од 6261 денар во бруто износ, бидејќи таму е вклучен и платен персоналец од персоналниот данок на доход и одреден износ за осигурување во случај на повреда при работа. Освен за пракса, младите невработени лица кои се активни баратели можат да аплицираат и за мерката обука за побарување и занимање на пазарот на трудот. Предност ќе имаат оние кандидати кои имаат завршено соодветно образование. Ќе се спроведува мерката низ четири обуки, и тоа обуката за службеник во книговодство, која треба да опфати 100 лица, обуката за шминкер 40 лица, обуката за масер 40 лица и 40 лица се предвидени да ја посетат обуката за неговател на стари лица во домашни услови. Обуката е предвидена да трае 4 месеци и за време на обуката невработените лица ќе добиваат исто така месечен надомест од 6261 денар. Во Штип има голем интерес од страна на младите за овие две мерки. Во моментов во Агенцијата за вработување има 460 невработени млади лица до 29 години. Во Штип имавме огромна бројка на невработени млади, но со Законот за вработување на млади лица до 29 години, 2014 година, ние имавме вработување од точно, значи, 1190 лица млади до 29 години, со тоа самата бројка на невработени се намали. Затоа и сега работиме сѐ уште со млади, бидејќи сѐ уште бројката на млади невработени лица е голема. Мерките за практикантство и обука ќе бидат проширени со нови три мерки, и тоа обука за напредни информатички вештини, мотивациски вештини и обука за претприемништво, исто така за млади до 29 години.